Здраво, добре дојдовте во етно гостилница Вила Весница. Јас сум Боголјуб Јанчевски, Мечо, член на Дайнерс клуб од 1996 година, март месец. Да, во финансиски дел. Многу пати ми помогнале Дайнерс во моите желби. Најсвежо ми е последната набавка од Дайнерс. Купив некоја рибарска играчка за 1200 евра. Без прашање, одма ми одобрија и уплатив и реално сум среќен за тоа. Да бидам искрен, најчесто ја користам Дайнерс картичката и ја и сопругата, пошто е дополнителен член на мојата картичка, ја користам за полнење на бензин, на нафта во нашите возила, меѓутоа и за набавка на се друго, каде што е дозволено набавка на рати, па и за во готово, кога се купува. Јас сум типичен егоист. Подароци многу не делам, освен на себе. Така да пак ќе го спомнам дел од рибарската опрема што си го подарив на себе. Исто така, еднаш или два пати сум си подарил еден автомобил и еден мал моторцикл преку Дайнерс клуб. Пред се, партнерскиот и пријателски однос на Дайнерс кон нас, барем постарите, ја можам од свое име да зборувам, секогаш ми излегле во пресрет кога сум имал потреба во некои моменти, нели, на недостиг на финансиски средства, па не можеш да платиш одеднаш, плаќаш на рати. Секогаш ми било одобрено од Дайнерс тоа. Никогаш не барале тие лимити да бидат испочитувани кон мене. Значи, се случувало да имам лимит од 1500, на пример, евра, а да без се јавувам на телефон ми одобрат и 3, 4000 евра да искористам преку нив. Преку Дайнерс редовно полнам гориво за нашите возила, мене и сопругата и ќерката, така да најмногу од овие средства што сум ги потрошил преку Дайнерс, до сега се отидени на преку бензински пумпи, посебно на Макпетро. За разлика од другите картички, за Дайнерс вие не морате да имате средства на вашата сметка за да може нешто да набавите во готово или на рати. Дайнерс ќе ви овозможи да во ваша состојба нула да може да купите све што сакате до лимитот кој ви е определен од Дайнерс. Тоа е воедно и најголемата предност на Дайнерс. Лично мене нешто посебно не ми значи, али за помлади членови и за други кои имаат реални финансиски потреби, да, би им препорачал секако. Прва работа, прва и големка работа преку Дайнерс беше моторчето. Купив едно мало моторче преку Дайнерс картичка, ми овозможија на 12 рати тогаш и ми дојде многу убаво. 96-та година на убаво мало моторче, преку нив си купив и тоа беше воедно и првата нарачка што ја направив, поголема трансфер преку Дайнерс.